Мене искрено ми е воодушевувачки самите видеа што ги правам од пред и потоа ситуациите. Па гледав доста странски креатори на слична содржина, што средуваат јавни катчиња, што се запуштени, приватни имоти и така натаму. Беа интересни тие видеа и решив тоа да го снимам во Македонија. Отидов до град Скопје, до Паркови Зеленило, каде што се распрашав дали воопшто смеам тоа да го правам и да не прекршувам некој закон. Добив усна дозвола од градот дека смеам тоа да го правам, бидејќи е секако за општо добро, а не прекршувам никаков закон. Значи, снимив четири видеа, па почнав да објавувам. Чувството беше збунувачки, не знаев како ќе биде прифатено, но еве, испадна добро. На социјални мрежи коментарите се претежно позитивни и реакциите, и добивам и доста коментари и пораки, каде што се поддржувачки и ме поддржува во целата оваа работа. А во живо ме имаат сретнато доста луѓе и би рекол исто дека е поддржувачки, побаруваат да се приклучат во акциите. Доколку успеам, би сакал да си имам и да си отворам и своја фирма која што ќе ги нуди тие услуги. Меѓутоа, и доколку го направам тоа, јас не би прекинал да уредувам некои катчиња низ градот на кои што им треба таква акција.